Во членот 42, став 1, зборовите „органот на државната управа надлежен за работите од областа на животната средина“ се заменуваат со зборовите „Државниот инспекторат за животна средина“. Ставот 2 се менува и гласи: „Надзорот на севкупниот систем на инспекциски надзор во животната средина на државно и на локално ниво го врши Инспекцискиот совет.“ Во ставот 3 зборот „министерот“ се заменува со зборовите „Инспекцискиот совет во соработка со Државниот инспекторат за животна средина“. Ставот 4 се менува и гласи: „Планот од ставот 3 на овој член се објавува на веб страниците на Инспекцискиот совет и на Државниот инспекторат за животна средина во рок од 5 дена од денот на неговото донесување.“ Амандманот е исто така предложен од О2 со образложение дека се предлага за да се задржи доследноста во организацииската поставеност и функционирањето на системот на инспекциски надзор во животната средина. Имено логично е надзорот над работењето да го врши органот кој изработил стратешките, програмските и планските документи, ни соработка со инспекторите на локално ниво, а тоа е Државниот инспекторат за животна средина. Ова е утврдено и во Законот за животна средина, поточно во членот 194.6, Државниот инспекторат врши надзор врз работата на овластените инспектори за животна средина во примената на прописите за животната средина при вршењето на инспекцискиот надзор. Работата на Државниот инспекторат за животна средина пак ја следи Инспекцискиот совет, кој ја има таа надлежност со Законот за инспекциски надзор, член 18, став 1.1, како второстепен орган, за да не се занимава со тоа владата. Ја следи и координира работата на инспекциските служби, организирани како органи во состав на министерствата и организациските единици за инспекциски надзор во состав на други органи на државната управа, со оглед на обврските на Инспекцискиот совет за подготовка на формулари и образци за потребите на инспектори, но и следење на нивната работа, логично би било тој да го подготви и планот за надзор во соработка со Државниот инспекторат за животна средина. Сметаме дека не би било добро предложеното решение, надзорот над локалните инспектори да го врши комисија формирана од Министерството за животна средина и просторно планирање, која е составена од службеници кои си имаат свои работни задолженија, а само повремено би се занимавале со читање записници од локалните инспектори.